Српските власти одлучија повторно да активираат привремената ковид болница во спортската сала Арена, откако во изминативе недели нагло почна да расте бројот на заболени во државата. Во земјата се регистрирани нови 300 заболени, а почина 11 лица. Особено е сериозна состојбата во Белград, каде на сила е прогласена водредна состојба, и Нови Пазар, каде на помош е повикана и армијата. Ко дана регионални центар за овај дел Србије. Веднаш започнавме со опрема на новата воена болница, поставени се кревети и шатори, а стигна и 40 медицински лица со свој воени здравствени установи. За неколку часа ќе бидат згрижени првите пациенти. Ќе останеме тука се додека е потребно. Во Албанија, каде секојдневно се зголемува бројот на заразени со COVID-19, според последниот извештај на Министерството за здравство, регистрирани се вкупно 2752 случаи. Од почетокот на епидемијата во земјата, со коронавирус се диагностицирани 110 деца, од кои најмалото има само еден месец. По вчерашниот негативен рекорд од 90 ново заразени во едно денонокие, Министерката за здравство, Огерта Манастирлиу, предупреди дека меѓу ново заразените, голем број се млади лица. Многу млади денес со чест контакт едни со други без почитување на правилата ја зголемуваат можноста за ширење на инфекцијата и ја пренесуваат на родителите, бабите и дедовците, ставајќи ги во сериозна опасност. Напиша албанската министерка за здравство на Фейсбук. Повторно расте и бројот на заболени во Словенија, а во последните 24 часа биле потврдени 30 нови инфекции, речиси двојно повеќе во споредба со претходниот ден. Од Светската здравствена организација денеска уште еднаш ќе повикаат државите ширум светот да бидат многу поактивни во борбата против пандемијата. Бројот на заразени во светот веќе достигна 11 милиони, а 524.000 починаа. Луѓето треба да се разбудат, податоците не лажат, сите треба да бидеме многу внимателни. Ние одлучуваме колкаво ќе биде расстојанието со луѓето околу нас. Секојдневно слушаме совети од владите и експертите, но сепак на крајот се зависи од нас самите како ќе се однесуваме. Веќе трет ден поред Соединетите Американски држави бележат по 50.000 нови случаи на COVID-19 во земјата. Во се регистрирани 2 милиони 800.000 заболени, а од коронавирусот до сега починаа 132.000 лица. Во Латинска Америка, случаите вртоглав се зголемуваат со повеќе од 2,7 милиони заразени. Бразил, најголемата економија во регионот и најнаселена земја, има 1,5 милиони потврдени случаи на COVID-19 и 63.000 смртни случаи.